Во пресрет на патронот на Виница Павловден, виничани од синоќа го имаат на увид новото археолошко историско наследство од последните 5 годишни истражувања на локалитетите Виничко Кале, Гробана, Коколов Рит и Кременик. 150 нови експонати ја сочинуваат новата археолошка поставка, во која е сместен периодот од енеолитот до средниот век, а е реализирана благодарение на повеќе проекти за истражување, конзервација и реставрација на кои работеше музеот во периодот 2008-2013. Работевме на археолошки истражувања на Виничко Кале, на железновременскиот локалитет Коколов Рит. Уште еден локалитет на кој што работевме е Гробана, односно Гранчарка, Некропола, на која што работевме на заштити археолошки ископувања. Сите овие проекти резултираа со голем број на движен археолошки материјал. Имаме над 150 предмети во текот на овие 8 години, што реков, истражување, кои што сега се изложени во нашиот музеј. И имаме уште многу голем број на материјал кој што треба да биде конзервиран, реставриран, меѓутоа, еве, гледате, музејот веќе ни станува претесен. Осврт кон археолошкото богатство на Македонија и на Виница даде и директорот на Управата за културно наследство Виктор Дилчик, кој заедно со градоначалникот Дончев и официјално ја отворија новата музејска поставка. Пред нас е времето во кое ние треба да се освестиме постепено, и да речеме и обичниот народ, но и водачите на локалните самоуправни заедници, ќе е време, ова е 21. век, кога ние мораме да започнеме да профитираме и од културното наследство, значи. По научната обработка на археолошкиот музејски материјал ќе биде презентиран и новиот каталог како нареден проект на општината, а првите луѓе во локалната самоуправа и музејот со оптимизам дека археолошките наоди свое место ќе најдат и во новиот музеј, чија реализација се очекува во блиска иднина.